Општина Кавадарци неодамна објави дека на четири улици во градот се воведува еднонасочен сообраќај. Тоа се веќе познати сообраќајници кои извесно време во текот на изминатиот период има еднонасочен сообраќај, меѓутоа истиот беше укинат за сега повторно да биде воведен. А именно треба граѓаните да знаат дека воведувањето на измената во режимот на одвивањето на сообраќајот на неколкуте улици во централното градско подрачје се прави пред се од безбедносни причини. Еве кои се тоа. По улицата Максим Горки сообраќајот ќе се одвива по насоката од спојот на улицата Партизанска кон спојот на улицата Илинденска. Согласно новиот сообраќаен режим на улицата Браќа Хаџитефови ќе се одвива во насока на спојот на улицата Браќа Џунови кон спојот на улицата Миле Врчков. На улицата Браќа Џунови на потегот од спојот на улицата 7 септември до спојот на улицата Браќа Хаџитефови сообраќајот ќе се одвива во насока на улицата 7 септември кон улицата Браќа Хаџитефови. И конечно, изменет е режимот на сообраќај на улицата Ресавска, се однесува на потегот од спојот на улиците Тиквешко востание, поранешна ЈНА, до спојот на улицата Пионерска. Овде сообраќајот ќе се одвива во насока од улицата Пионерска кон улицата Тиквешко востание. Овој изменет режим на сообраќајот се воведува поради зголемена пропусна моќ на градските сообраќајници во функција на поголема безбедност на возилата и пешаците. Акцијата ја спроведе локалната самоуправа со помош на вработените од службата Мој општинар и полицијата, односно претставници на полициската станица од општа надлежност Кавадарци. Со новите измени на режим на движење на сообраќајот во град Кавадарци, улицата што се движи сега за најдолу е забранета. Тоа има месец дена. Затоа денес имаме превентивна акција заедно со колегите од општината. Ќе ви дадеме едно флаерче да се запознаете со улиците и денес ќе биде простено.